Извештај со позитивни забелешки и вреднувања и области каде е потребно дополнителен напредок. Премиерот Никола Груевски вели дека Македонија доби седма препорака за старт на преговори со Унијата. Папката со документот на Европската комисија во владата лично му ја даде евроамбасадорот Аива Ора. Груевски очекува датум за преговори и откочување на интегративниот процес за земјава. Според премиерот, позитивните моменти во државата превагнале во оценките на Брисел во поглед на исполнетите критериуми. Груевски смета дека за темите опфатени во извештајот најдобра оценка може да даде народот, затоа што токму тој ги знае секојдневните предизвици со кои се соочува. Според премиерот, извештајот на народот ќе дојде на денот на наредните избори. Се надеваме дека по исполнувањето на критериумите, после изборите во 2016 година, нема да сме подложени на нови пречки и услови за недобивање на датум за преговори. Статус кво ситуацијата во контекст на евроатланските интегративни процеси е лоша за државата и одбегнување или пренасочување на одговорноста од било кого, сите ќе ја гледаат како соучешништво во неуспехот. Република Македонија очекува датум за преговори и откочување на интегративните процеси, кој ќе биде заслужена верификација на се она што досега е направено и што ќе се направи. На нашиот народ му е јасно се и нема никаква потреба од дополнителни објаснувања за се она што се случува. Груевски вели дека владата темелно ќе го анализира извештајот на комисијата. Забелешките и препораките ќе представуваат патока за следните чекори на Македонија. Брисел и во најновиот извештај нотира голем напредок во реформите кај јавната администрација и во спроведување на економските реформи. Во овој денешниот извештај, според она што го гледаме, констатирано е подобрување во економијата, поле на кое владата, како влада, посветивме најголем фокус и енергија, и што најдобро може да се почувствува и види и без посебен извештај. Доколку се погледне бројот на новоотворени работни места, новите фабрики и институциите во капиталните инфраструктурни проекти. Евроамбасадорот Аива Ора вели дека сите политички субјекти треба да го дадат својот придонес за земјава да продолжи на евроинтегративниот пат. Препораката беше повторена денеска од страна на Европската комисија. Да, препораката е условена и Европската комисија повторно ќе ја разгледа по изборите, но развојот на настаните во однос на тоа што ќе се случува во врска со препораката зависат од вас. Македонија 7 години поред добива препорака за старт на преговори со Унијата. Овој пат Брисел постави услов целосно да се спроведе договорот од пржина.